На улицата 4 јули во Берово живее баба Дафинка Клинчарска, која со своите 95 години е најстариот жител во градот. Рацете помалку и се тресат, гласот и трепери, но иако годините надвиснале над неа, слухот, видот и помнењето добро ја служат. Одењето со помош на ортопедско помагало, поради скршениот колк во 90-та година, е единствениот здравствен проблем кој го има, другото се е во ред, вели Дафинка. Баба Дафинка е родена во март 1925 година во Берово и за неколку месеци ќе го прослави својот 96-ти роден ден. Таа е и најстарата пензионерка во Берово. Ја посетивме незината куќа, која е исполнета со спомените и случките од незиниот живот, поставени на зидовите. Живее сама, но за неа се грижи незиното семејство, кое срдечно не пречека. Јас сам родена во Берово. На работа сам одила. На изградба Шрамат Сараево сам одила. Дечичка 3 имам. До денеска е арно, ама досадих им веќе. Досадих им нема да издржат. А крај не знам кога ќе. Пензионерка, да. Јас имам 4-то одделение. А јас работех уште од дете, што ми лего од школа и на расаднико работех. В кујната по Совун, после работих по стопанството. Сео да работам и е пензијата. Сеќавањата на атентатот на кралот Александар, окупацијата од Бугарија, како и многу други настани од минатото, не представуваа никаков проблем за старицата да ни раскаже дел од нив. Вели дека Берово имало најубава касарна во тоа време, а многу жени од градот се омажиле за српските чиновници и се преселиле да живеат со нив во Србија и Англија. Немачијата тешко, и с бугарско 3 години Бугарија беше тука и 25 години јас сум пресрпско родена, која е Србија дошла, која е капитулирала крал Александар, па кога го јас на школа одех прво одделение, кога го убија. И он у Марселју ќе одил и возо сопира и ќе му дадат букет, това што знам ќе ти кажа. И ќе му дадат букет и букета пишол. Пишол и вам га се ти знал букет. Ама јас сам прво отделение, не знам, црвнува и сета црно по чашијата. Кој е умрел у тепање крал Александар. Крал Александар е утепан и Турија го сином 15 години ле имало, колку ле имало. Турија го него, ама дете си и чичевам да му помагам. И после војната Бугарија наступи тука. Немаше тешко ни од Бугарија, немаше лошо. Арно си беше. Наша казарма во Берово беше најубавата од Англија. Наша казарма беше Берово најубава границата. Границе имаше, джандаре имаше пресрпство. Србија 25 години тука руководи. Арно се беше се и жени селема од Берово, многу има од Берово за Србија. Ама како петолира Србија и казармата изгореа, и се разбегаа едни по Англија, едни по... Најтешките моменти во незиниот живот се изгубувањето на двата сина, која тешко ја погодило и до ден денес тоа и остава болка. За оваа прекрасна старица постојано се грижи незината ќерка и снаа, која вели дека со баба Дафинка е веќе над 40 години и немало некои проблеми. Ни откри дека улицата на која живеат и се заведени во сите документи веќе долго време
Не постои и никогаш не постоела. Па тие 95 години, арно е, нема некои проблеми јаки со здравието. Мисля са само 90-та година што падна, што се оперисала од како. Иначе нема некои така проблеми. Ам до сега ја караме некак. Искараваме 95, јас сам туа 42-3 години. Млади изгуби децата, она е најстариот жител. Ја прашавме баба Дафинка кој е рецептот за долговечен живот. Ни одговори дека може би е тоа што не пие кафе, цигари и алкохол. И за децата ми е чедо криво, и за момчето беше јарно. А ми са најарно беше живеем и ама не мога да живея, додека е речено. Така. Додека е речено. А живеем и ми се арни децата. Што да ја го... Што да рече, и снаги, и внуци, се се арни. Не јас да фала, има глада и фали. Има глада. Немаме проблеми ми с ништо. Има чедо, че водите сметка, кафе, цигари и пиење да нема многу. Јас не пија ни цигари, ни кафе, ни рачија. Треба да се одржавате од тие нешта. А вие младите не знаете тоа да го одржавате. Јас 95 години, јас не пија лък не пија, а само младите не знаете. Весели многу беше. Берово е било маленко, там кон Света Богородица имало додате 90 кашчи. А се намножило колко е Берово. Имало е многу се убаво живееше. Се одеше се на црква, весело. Дружба, седенки, кажи. Седенки, се имаше. Седенки, лупенки, царевица. На мистичната улица 4 јули во Берово го пронајдовме и 3 години помладиот дедо Григорие, кој исто така е еден од најстарите жители во градот. Исто и како баба Дафинка, здравието го служи одлично, освен операцијата на стомакот, поради тешката работа која ја работел долго време. 70 години дедо Григорие се занимавал со дигање и носење дрва со своите волови и запрежна кола. За разлика од баба Дафинка, тој пуши цигари, а до пред неколку години знаел понекогаш да се напие некоја чашка сливова ракија, заедно со неговите другари во пензионерскиот дом во Берово. Ништо не е тешко, се постигнува, само ако си ја гледаш својата работа, советува дедо Григорие и ни раскажа за минатото кога многу се работело. Јас е во живото карам 70 години во Лове. Осо по доктор сум бил цело зиме в гората. А болести имаш ли? Болести некои? Немам болести. Оди 2 години операција, од кило, од дикање трчи. И по вонка, оди и до пензијата. Одесиме там внуков на бричење. Там малку после да ајде на туа. Пуша, и оши пуша. Сапа до кутија неќе по 2 порано. А видиш, там си гората. Што ќе правиш? Запалиш цигара, па нешто, кад другар ти е. Ја телевизора, зашо го ми другар. Мовет, Лове 70 години карам во Лове, 70, од 12 години јас фанав во Лове. Дрва, гора, сеја, вршење, жнајне, това, косење на раце, се рашно. Ама се постигало. Бабичето ми многу работеше она. Секој е тешко кој не е работник, Јас на државна работа не те иде, а бек фармираме прима комунист, члан партија и партиска книжка имам ја и още туале. Ама со работа се постига, нема
тешко, нищо. Само да се гледаш работчиката. Да видиш почтен, честен човек. Да те кажа, речия си пилувах, само в моят живот не знам си го пил 2 пъти или 3 пъти. Все съм си разчулял, толкова и нема повече. А съм пил и после аз сега, когато се остарех, зачутам ми не иде. Забавях пиво. И една причина, я сега нищо. Чисто въпроса е това ядение. Така. Трябва да си, сам да си тужи ред. Оти ти си сам правиш беда. Никош не е тежко, кой си гледа работата. Сега, тия дамчите, що взимаше, пузеше, че това що е гората, още през Турско слабо приело, ако 10 декада, он тури 5 декада, да не плаща пари. С работа все се постига. Честност, почтение да си човек. Не да гледаш да ти издържа да пуста. Не. И аз те сигурно наградувах. Оти кејарно на мене и не неговарно, ама тебе он това да сени човеко. Човечината поштението. Го затекнавме како ја гледа репризата на фудбалскиот меч помеѓу Грузија и Македонија, каде нашата држава за прв пат се пласираше на Европското првенство. Го сакал фудбалот, па ни раскаже и за фудбалскиот клуб Малеш, во кој играл 10 години. Памтење имам го преди години имам. Малеш, ја туа шо со коланата, туа се облачеме, да пешки до стадиона одеме. Ама ме рак, викам, оставо овото, и само бех много брз. Играх лево крило. И сега да ми ради Саса и Кочани, сега да одеме. А колку време? Беше со фудбал, колку време игра? Нека има 7-10 години, оти почепа. И се да гледа па и работата. Па и резултатът по-арни играше. И аз не одех на тренинг, немах време. Доста овото, да тренирам. И аз, шо дојах, веднага ме пушаше. Старите луѓе имаат мудрост, на нив им е доверено да го пренесуваат искуството на животот, историјата на семејството, заедницата, народот. Бројот на старите луѓе во светот расте. Според податоците на Светската здравствена организација, во периодот од 2000 до 2050 година, бројот на старите лица ќе се зголеми за 65 милиони на 2 милијарди луѓе. Ова се најстарите беровчани, кои со годините кои натежнале над нив, сведочат за едно време во кое толеранцијата со животот и почитта кон постарите луѓе било нивно секојдневие. Заслужуваат да им вратиме со истото, да се грижиме за нив и да ги почитуваме.